Современо и економично јавно осветлување ќе добие и општина Чишиново Облешево, за што ќе користи средства од странски фондови. Преку програмата за зачувување на природата што се реализира со поддршка од Швајцарската агенција за развој и соработка, одобрен е проектот замена на постоечки конвенционални со нови современи лед светилки. Со него се планира да се опфатат најпрометните сообраќајници во општината, односно улици во населените места Облешево, Чешиново и Уларци. Според изработениот план, ќе се работи на главната улица, односно на делот од магистралниот пат А3 што поминува низ Облешево во должина од 1 километар и ја дели населбата на два дела. Таму, постоечките 125 и 150 ватни живини светилки ќе бидат заменети со нови, современи лед светилки од 50 вати. Исто така ќе се опфатат и делови од улиците Здравко Нацев и Блаже Ефремов во селото Уларци, на која, меѓу другото, се наоѓа и основното училиште. Овде постојните ќе се заменат со лед светилки од 36 вати. Во Чешиново пак, нови светилки ќе добие сообраќајницата од магистралниот пат до влезот на населбата. Сегашните натриумови светилки од 250 вати ќе се заменат со лед светилки од 50 вати. Со проектот за реконструкција на јавното осветлување во општината Чешиново Облешево се планира да се намали потрошената електрична енергија на месечно и на годишно ниво. На тој начин, локалната самоуправа ќе ги намали месечните трошоци за улично осветлување за 60 до 70 одсто. Исто така, ќе се намали и емисијата на стакленички гасови, односно на јаглерод диоксид во воздухот, со што ќе се обезбеди дополнителна заштита на животната средина. Ќе се намалат и трошоците за одржување, бидејќи лед светилките се карактеризираат со долг работен век од 50.000 работни часови. Освен тоа, тие не трепкаат и не создаваат бучава, а емитуваат светлина што е најблиску до дневната и има најдобар индекс на бои, со што се обезбедува подобра средина за живеење и движење. Координатор на програмата за зачувување на природата, преку која ќе се реализира целиот проект, е домашната компанија Фармахем, во партнерство со организацијата Helvetas Swiss Intercooperation. Чешиново Облешево е втората општина во регионот во која ќе се прави поголема реконструкција на јавното осветлување, откако претходно општина Кочани потпиша договор вреден 850.000 евра со белградската фирма Минел Шредер за замена на 3125 светилки на целата територија на градот и во централното подрачје на Оризари.